Воведувањето на нови модерни технологии може да има и позитивно и негативно влијание, во зависност од тоа и на начинот на кој тие се употребуваат во работниот процес. Еве, на пример, автоматизацијата. Позитивен пример е со тоа што работниците немаат директен контакт со штетните професионални штетности и опасности кои што може да се сретнат на работното место. Меѓутоа, од друга страна пак, со тоа се намалува бројот на, нели, на работници, бидејќи тие автоматизирани процеси на некој начин го заменуваат на работникот. Работата од дома исто така има негативни и позитивни ефекти. Тоа го видовме, нели, со претходната ковид пандемија. Позитивна страна е тоа што не доаѓаат, нели, во контакт со другите, да речеме, колеги и се намалува пренесувањето на тие контактни заразни болести, меѓутоа негативен ефект е, има врз социјалниот живот на работникот, кој што итекако е од важно значење за неговото психолошко здравје.